Натя Чулев, припадник на Агенцијата за разузнавање, новиот предлог на ВМРО-ДПМНЕ за технички министр за внатрешни работи. Работи во Директоратот за разузнавање на меѓународен тероризам и организиран криминал и е редовен професор на Дипломатската академија на МНР. Во периодот од 2013 до 2017 година, Чулев бил директор на Агенцијата за разузнавање, а од 2017 до 2019 генерален помошник на директорот на Агенцијата за разузнавање. Во минатото бил и советник во Агенцијата, а бил и прв секретар во Амбасадата на Република Македонија во Анкара во периодот од 2003 до 2007 година. Натја Чулев по вокација е дипломиран криминалист со постдипломски студии по мир и развој, а има завршена обука и доусовршување во Велика Британија, Германија, Бугарија и други европски држави. Од ВМРО-ДПМНЕ е велат дека Чулев има големо искуство од областта на безбедносната политика и дека не е партиски кадар. Предходно, опозицијата за технички министр за внатрешни работи го предложи Драган Ковачки, армиски полковник, но тој не беше прифатлив за СДСМ.